Центарот за култура и ова година продолжува со богатата разновидна програма и репертоар. Од Министерството за култура поддржани се трите главни фестивали, неколку гостувања, проекти поврзани со ликовната уметност и неколку други активности. Најпрво тоа е интернационалниот фестивал на монодрама, значи театарскиот фестивал кој што го организира Центарот за култура, и оваа година имаме јубилеј. Значи особено сме горди на 15-тото издание на овој фестивал. Ветуваме богата и квалитетна и разновидна програма, секако со интернационален карактер, но пред се и дел од представите кои што се навистина значајни од богатата домашна продукција, значи не само монодрами, туку ќе продолжиме онаа традиција која што почнавме минатата година со ов програмата на фестивалот. И уште една значајна новина е избраниот селектор на овој фестивал, тоа е нашиот еминентен врвен актер и првенец на Битолскиот театар Петар Мирчевски, кој што ќе биде одговорен оваа година за селекцијата на програмата на фестивалот на монодрама. Вториот фестивал и поредослед е Илинденски денови, значи 43-тото издание на републичкиот фестивал Илинденски денови, кој што секако ќе биде и со интернационален карактер, како изминатите 15-тина години, но повторно ветуваме бројни изненадувања за битолската публика, како исклучителниот концерт на групата Љубојни, албумот кој што после тоа следеше, беше резултат на добрата соработка со фестивалот и со Центарот за култура. Фестивалот повторно ќе го има својот традиционален термин, значи крај на јули и почеток на август, во очи на големиот празник Илинден. И третиот фестивал кој што има мал јубилеј, значи петтиот фестивал на музика од светот, кој што оваа година повторно кон крајот на ноември или почетокот на декември ќе го има своето издание, и со оглед на тоа што се работи за јубилејно издание, исто така веќе контактираме со еминентни врвни музички групи и изведувачи од Европа и од светот, кои што се надеваме дека ќе бидат дел од нашата програма, која што се уште не е заклучена дефинитивно за ова издание на фестивалот. Исто така танец ќе биде дел од нашата програма, значи нашиот државен ансамбл. Исто така посебно е значајно што после подолго време, ве две години соред, добиваме поддршка за гостување на македонската опера и балет. Минатата година го имавме балетот како дел од репертоарот, оваа година се надеваме дека тоа ќе биде оперскиот ансамбл. Значи генерално ова се оние активности кои што се поддржани од Министерството за култура, тука секако е и ликовната дејност. Ќе ставиме акцент на современата уметност оваа година, меѓутоа секако и промоција на значајни македонски автори од таа дејност, кои што ќе имаат своји изложби, како што беше случај и изминатите години, како дел од програмата на Центарот за култура. Помеѓу многобројните планирани проекти во Центарот за култура, спаѓаат и самостојните проекти за поддршка на македонската авторска музика, неколку концерти, меѓу кои промоцијата на албумот на Паркети, концертот на Бернес Пропаганда и многу други. Во тек е циклусот на филмови снимени според приказните на браќата Грим во арт киното на Центарот за култура. Битола како филмски град, полека но сигурно е враќа таа кино традиција, а тоа го докажува и фактот што минатата година 29.000 гледачи ги посетија проекциите во киното. Со новата опрема предвидени се и бројни светски филмски премиери, блокбастери, а со самото тоа зголемување на посетителите во арт киното.